Јепа! Како е, бандо? Океј сме? Alright. Дали ви е прејако во животот? Супер, ама секогаш можит уште појако. Еве ви пет факти што ќе направат да се осеќате препонајпрејако. Пази сеа. Број 5. Удирање глав ѕид. Во времетраење од 1 час се трошат 150 калории. Уха! Значи, во животов, ако си поставуваш прашање: „Леле, зошто сум олку дебела, зошто не можам никако да ослабам?“ Одма, ич да не се мислиш. Земи глата и ѕидот најблизу што е до тебе. Ќе видиш, за 1 сат одма ќе е подруго. Другарките кои ќе те видат на Инстаграм, во коментар одма ќе ти напишат: „Леле, што си, мор, вака ко подослабена и со џумки?“ Факт број 4, најако. Во Швајцарија е нелегално да се чуваат само едно морско прасе како милениче. Господе, на шо мислат тие, бе, еј? Кој ќе видиш, логично е. Тебе сам да земат да те чуват, да те посвоит некој швајцарец и да те чуват во терариум, сам. Како ќе се осеќаш, бе? Неубо, така? Епа, јепа! Ај сеа сите што имате по едно морско прасе по дома, трк уште по едно да земите. Одма, гаси то, ајде. Сабскрајб и уште едно морско прасе, брзо. Факт број 3. Змиите можат да предвидат земјотрес. А, зато ние летос, како имаше по 500 земјотреси дневно во Охрид, одма дома кобра си зедовме. Да сме посигурни. Заш ти кога имаш кобра дома, ти не ни мислиш на земјотрес. Факт број 2. 7% од возрасното население во Соединетите Американски Држави верви дека чоколадно млеко се добиват од кафејави крави. О, глупоќо! Ао! Браво! Браво, генијалци! Иха! Колку само вам животот ви е полесен. Е, не, ќе мислиш на други работи, ќе трошиш мозочни келии. Факт број 1. Ова покажува колку секоја една индивидуа, без разлика на степен на интелигенција, можит и ќе бидит успешен во животот. Или успешна, да сме рамноправни. Пази сега, факт број 1. Во текот на животот, секој ќе произведи толку пљунка доволно за да се наполнат два базени. Како се осеќаш? После ова друго е, ти влијаат на самодоверба. Ако ништо друго, два базени имам наполнато.